Сметките за струја нема да се зголемат за повеќе од 10%, уверуваат од владата. Министрот за економија Крешник Бектеши рече дека целосно стои зад изјавата, што пред некој ден веќе ја дал по ова прашање. Тој вели дека право на компаниите е да бараат не само 100%, туку и за 2000% раст, но сепак одлуката, односно последниот збор, го има Регулаторната комисија за енергетика. Секако дека нивно право е, тие не само 100%, може да бараат и 2000%. Зголемување, но колку ќе се прифати, тоа ќе видиме во наредниот период. Јас во однос на зголемување на цената на електрична енергија за првите 6 месеци од 2022 година, веќе сум давал изјава и стојам целосно позади тоа што сум кажал. Наспроти изјавата на Бектеши, првиот човек на регулатор на Марко Бислимовски предупреди дека доколку се прифатат барањата на енергетските компании за загуби, но без ЗВН Home, пресметките покажуваат дека цената на струјата би се зголемила за 38%, но официјални пресметки допрва ќе се прават. Купно зголемени трошоци на електродистрибуција се 140 милиони евра, и тоа е пред се заради надворешни фактори. И да колку е тоа така, како што кажувате, вие 60%, тоа се на крајната цена е дополнително зголемување од околу 4%. Значи имаме негде веќе, без да го гледаме ева на Хоум, бидејќи сме немале време, во моментов е околу 37-38%. Во меѓувреме, граѓаните се загрижени поради најавите за поскапување на сметките за струја. Колкаво и да биде поскапувањето на сметките за струја, граѓаните се жалат дека сиот товар ќе падне на нивни грб. Пред нашата камера се пожалија дека не очекува тешка и долга зима. Страшна работа, како ќе се преживе сето ова, не знам. Се на грбот на граѓаните ќе падне. На грбот, па како? Па и на фирмите, па и тие од таму леп се вади, нели? Дали развиваме пазарно стопанство или регулирано некое социјалистичко, тука треба да се размисли. Иначе струјата ќе поскапи, немаше... Како ќе се издржи прашањето? Тешко ли ќе биде? Многу повисоки тешко. Сигурно тешко, ама ние сме многу и расипници на струја. Па тешко ќе биде за цел народ. Само за пратениците нема. Во меѓувреме, власта нема намера да ја замразне цената на струјата по примерот на останатите држави. Тоа веќе го направи и соседна Бугарија. За вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битиќи, овој потек би бил неодржлив популизам и кај нас тоа не било опција. Тој уверува дека цената на струјата по 1 јануари и покрез зголемувањето сепак ќе била најниска во регионот. Рече дека од следната година за близу 45.000 граѓани ќе се обезбеди помош за да се ублажи поскапувањето. Инаку, освен 65 милиони евра кои се одвоени за енергетската криза, обезбедени се и 15 милиони евра за набавка на мазут за ТЕЦ Неготино.